Започна поставувањето на водоводна линија во селото Грлани, поточно до маалото Трајановци, каде досега жителите немаа вода за пиење. Каде што веќе сме при крај при решавањето на водоводната мрежа, која што до сега жителите на ова маало се снабдуваа со цистерни. Водоводната мрежа е од околу 1500 метри, инвестиција е општина Виница. Освен во Грлани, водата за пиење беше проблем и за жителите во село Лески, за каде исто така се најавени градежни зафати. Доколку не послужат временските услови, ќе почнеме со ископување на бунари во село Лески, така да планирани се и средства за наредна година проширување на филтер станицата, со што ќе овозможиме и целото село, поточно Лески, да го снабдиме со вода. Водоснабдувањето беше еден од главните проблеми на кои реагираа жителите од повеќе селски населби. Своите проблеми тие ги кажаа и на средбата со градоначалникот, од кого побараа и добија ветување за итно изнаоѓање на решенија. За целосно, а не моментално решавање во водоснабдувањето во селските средини, општината во буџетот за 2018 година има планирано дополнителни средства за подобрување на квалитетот на водата во дел од населените места. А како поголем проект во тој дел е изградбата на филтер станицата во село Трсино.